За два месеци пожарникарите од Виница дури 18 пати посредувале во гасење на пожар на запалени страништа и сува трева. Од почетокот на годината гореле дури 8 оджаци, но за среќа, брзата интервенција спречила нивно понатамошно ширење. Несовесното и неодговорно однесување на земјоделците изгорело околу 41,3 хектари површини со пасишта, страништа, боров насад, депони и направило материјална штета од околу 2 милиони денари. Од тие 65 имаме 13 интервенции или пожари со материјална штета од над 10.000 денари, а другите 52 се со материјална штета испод 10.000 денари. Од овие 65 интервенции и пожари, причините за предизвикување на пожарите, човечкиот фактор е главен фактор, со тоа што веќе имаме 61 се предизвикани од човечкиот фактор, на другите интервенции се од краток спој на електрична енергија. Овие пожари, 65, што се наброј, 3 се осигурени, другите не се осигурени. Минатогодишното лошо искуство со гасење на пожар во куќа во Блатец и по реакциите од целаните за наводно доцнење на пожарните возила, се прават обиди за реактивирање на селските хидранти и нивно ставање во функција. Имаме состанок во местната заедница на село Блатец. Они веќе имат неколку хидранти. Нашата единица ќе отиде во Блатец за да ги провери колку се исправни. Бидејќи ко посебно имаме интервенција во селските средини, ние губиме време, враќајќи се, да речеме, во Виница за да наполниме цистерната и да се вратиме назад. За да не биде тоа така, веќе почнуваме со овие превентивни активности. Ако 2016 година првите месеци имало само 9 интервенции, сега во истиот период има дупло повеќе. Алармот за внимание и предпазливост е веќе вклучен, апелираат од Територијалната противпожарна единица. Инаку, минатата година, најмногу пожари имало во месеците август, октомври и декември и најголем процент биле после 14 часот, а нешто помалку по полноќ.